Раноден и специјална олимпијада на Македонија во континуитет работат на разгледувањето на богатиот репертоар, агенда, активности на кои што специјална олимпијада во континуитет работи. Првите 6 месеци веќе имаме прилика да видиме како едно резиме што се е направено сите оние цели кои што беа зацртани за првата половина од 2009-та. Со најава се подразбира и за сите оние игри, други спортски надпревари, инклузии, културни манифестации кои што се предодредени или веќе само како најава за останатиот, преостанатиот дел од 2009-та. Дејан Здравков и Огнен Стаматовски со мене тука на Матка. Со одветен амбиент, прекрасно, релаксирано, имаме десетина минути, но во секој случај прилика и соодветно место се остане нели и многу повеќе. Летните игри сега се веќе нешто што предпоставувам дека е од поголема важност на кое што би се концентрирале. Да, точно така. Значи, убаво кажавте, помина веќе 6 месеци од оваа година, специјална олимпијада како некој брз воз и помина овие 6 месеци. Заедно со вас ги проследивме сите овие настани, активности, голем број на семинари, тренинзи и така натаму. Како предвечерие на еден начин на големите национални летни игри, кои што треба да се случат на крајот од овој месец. Практично би сакал да заокружим еден циклус со летните игри, па сите заслужено да отидат на еден месечен или повеќе месец или двомесечен одмор, за да можеме повторно на есен да се вратиме со нови сили, со нови активности, со нови проекти и програми кои што влијат реално за инклузијата и социјалната интеграција на овие наши сограѓани. На наши сограѓани, предпоставувам за целата таа организација е потребна и тоа како добра финансиска подкрепа. Еве околу финансиите, поддршката за специјална олимпијада од другите институции, ќе спомнеме нешто подоцна за летните игри што се однесува дејан, предпоставувам тренажни процеси се и тоа како потребни за сите оние кои што директно или индиректно ќе учествуваат во организација на истите. Секако, тренажниот процес е битен за сите наши спортисти, сите атлети, меѓутоа, бидејќи ние ова го правиме веќе ова седма година, сите оние атлети кои што се присутни веќе на нашите настани се веќе добро подготвени, кој знаат, тренираат, очекуваат. Меѓутоа, тренажниот процес е битен како за нив, така и за сите наши нови клубови, бидејќи ние постојано во секој настан го зголемуваме бројот на клубовите. Потребно е не само тие да бидат тренажен процес, потребно е ние однапред да ги обучиме тренерите за да можат системски начин да го спроведуваат тренажниот процес. Го работиме тоа во континуитет. Специјална олимпијада во Македонија имаше изминатите 2-3 месеци со забрзано темпо додека сите чекаат да се разбудиме. Ние веќе направивме почнувајќи од зимските игри кои беа во крајот на месец февруари. Направивме уште доста големи настани во месец април, мај, така да сега не остануваат уште овие игри континуирано, значи тренираме, се надпреваруваме, така да се надевам дека сите се подготвени. Да, подготвени за да го покажат сето тоа на летните игри. Токму тој набиен распоред, предпоставам, кој што го спомна Дејан, и се реализира, што е најбитно, нели не останува само на хартија или најава, е многу битно за дојавноста да допре и активноста на специјалната олимпијада на Македонија, но и сите оние моменти на социјално и друго обштествено вклучување на лицата со посебни потреби. Спомнуваме многу пати дека тоа е еден долгорочен процес, не може се преку ног да се смени, нели во свеста на луѓето и така натаму, но со она што во континуитет специјална олимпијада на Македонија работи, мислам дека еве ако ништо друго преку таа медиумска потпора, промоција преку бројните настани, колку толку на во добар дел е сменето нешто во општеството околу прифаќањето и подобра нивна општествена социјализација на лицата со посебни потреби, секојдневието да им е подобро преку спортските активности, но и преку другите културни манифестации, преку сето она што работите. Точно така, Дине. Тоа е значи благодарение на вам, значи поединечно на целиот тим, на целата екипа на една телевизија на Раноден. Така натаму, ние влијаеме многу. Да. Значи, следната тема која ќе говорам за средствата ќе биде зашто ние немаме средства. Меѓутоа, конкретно за она како систем, како подигнување на јавната свест, не само како подигнување на јавната свест, заради тоа што има и други невладни организации кои што работат на тоа поле, дали се фокусирани само на лицата со интелектуална попреченост или не, тоа е друго прашање. Меѓутоа, не, нешто на тоа поле се работи, меѓутоа тоа не е доволно. Значи, оно што го кажавте, ние директно влијаеме. Да. И тоа влијаеме преку подобрување на психофизичката кондиција кај самите лица. Со тоа се зајакнува духот,
се мотивираат родителите, се мотивираат браќата и сестрите, се мотивираат цела фамилија, се мотивира општеството. И тоа е она што не прави среќни, тоа е она што еве денеска сме радосни овде дека овој прекрасен амбиент еве и пофолба до вас и до организатори заради тоа што тука сте одбрале. Навистина да покажеме еден ентузијазам и една позитивна снага која што сите овие 4 години колку што траат овие наши заеднички усилби, ја би ги направил, би ги нарекол, значи посветеност на еден голем тим медиумски да се влие за активно вклучување и тоа го постигнуваме. Значи преку спорт, преку култура, преку здравство, преку образование и така натаму го постигнуваме. Дали сме задоволни? Не. Дали сме задоволни? Претпоставувам се резултатите да, финансиите и поддршката, тоа е веќе друг момент и сега ќе го спомнеме. Оно што го спомна Огнен Дејан, верувам дека е од круцијално значење што бидејќи децата со одредени попречености во својата развој се излезени од своите домови. Значи, имаат прилика и за дружење со сите други и преку спортските надпревари. Тука се инволвирани и волонтерите кои што претпоставувам несебично помагаат во сето тоа, а и семејствата и самите родители на некој начин можат да имаат размена на искуства со другите родители со кои се наоѓаат на овие манифестации. Така, значи ние спортот го користиме само како еден вид на алатка за нашиот модел на инклузија, она што ние во позадина сакаме да го смениме на територијата на Република Македонија. Не се битни само спортските надпревари, ние ќе ги изнесеме спортските надпревари, дури и да гледаат, тие пак ќе бидат во некој вид на интеграција на инклузија. Меѓутоа, она што сакаме да го наметнеме како систем и да остави трајно влијание за да можат не само да го осетат лицата со посебни потреби, меѓутоа целото општество да го види, да го осети онај бенефит, оне задоволство што ние сакаме да го пружиме на овие лица. Значи тоа го правиме во континуитет, меѓутоа ние тоа го знаеме, родителите на децата го знаат, меѓутоа се уште треба да ги поминеме оние бариери за да постигнеме еден повисок степен на општо мислење и неподигнување на јавната свест, каде што нели, било одскочна даска за да продолжиме понатаму. Ќе работиме, се надевам дека сите што гледаат, се вклучуваат, гледаат присутни, ги осекаме и ги гледаме резултатите. Така. Колку можеме, ние тоа ќе го правиме и во иднина. Така, и во иднина, а се разбирам, финансиите се тука, спомнавме нешто што е навистина неопходно, колку институциите кои што се на некој начин и задолжени и работат на истата проблематика со лицата со попреченост, ви излегуваат во пресред, односно на дополнување на она финансиска конструкција која што ја има специјална Олимпијада на Македонија. Знаете како, јас не сакам да бидам строг, ние сепак многу постигнавме, многу постигнуваме, меѓутоа за жал некој што треба да бидам и строг и да благо да мотивирам, а не да критикувам. Иако реално за критикување се многу и институции, и владени и невладени, и организации кои што одводуваат грдни средства за некакви си тривијални фестивали или не знам, концерти од, не знам, Синан Сакич, например, типот, што вероятно и тоа треба. Меѓутоа, ако за еден концерт се потребни, не знам, 100.000 евра, например, ние не можеме 10.000 евра во текот на годината добиеме чисти средства. Ви се молам. Па тоа нема логика. Ние вршиме директно влијание во обштеството. Значи, ние 2.500 лица со посебни потреби, директно ги вклучуваме, ги интегрираме, а импактот, благодарение веќе пак ќе ги пофалам како мотив за другите да го следат примерот на Агенцијата за млади спорт. Меѓутоа и тоа не е доволно. И нивните 10.000 или 15.000 евра годишно се капка во морето. Ние што можеме да направиме? Ако сака, ако треба или веќе може да се направи нешто да со задоволителни, значи, резултати. Не може да се направи. Значи ние се мачиме, се мачат волонтерите, се мачат родителите. Континирано, да, задоволството е тука. Значи влијанието кое што го имаме на ниво на самите лица со посебни потреби и семејствата, и нивното прво обкружување го има, тоа е тука. Меѓутоа, они сакат да излезат. Сакат да бидат во град, сакат да бидат секој ден, сакат да бидат. Значи, тоа е таа инклузија која што ние им правиме одскочна даска и кога се подготвени они да се бањат, не може да се бањат. Е, тоа е веќе неправда. И тука тоа мораме да го надминеме. Така, финансиската конструкција, е тогаш веќе резултатите би биле многу дефинитивно на едно поголемо. Наместо 2.500 деца ќе имаме сигурно 5.000 деца. Сигурно и би биле офатени и анимирани преку, верувам, уште побогата агента преку специјалната Олимпијада на Македонија. Дејан Здравков и Огнен Стаматовски во Ранодел. Благодарам.